Во организација на секторот за општествени дејности на општина Кочани, а во соработка со Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи Штип и мисијата на ОПСЕ во Република Македонија, Кочани утре ќе биде домаќин на училишниот квиз натпревар под наслов „Колку го познаваш сообраќајот?“ Квиз натпреварот ќе се одржи во салата на Мултикултурниот центар со почеток во 12 часот. На квизот ќе земат учество ученици од шесто, седмо и осмо одделение од сите основни училишта од општините Кочани, Зрновци и Чешиново Облешево. Овој училишен натпревар има за цел да го зголеми степенот на знаењето од областа на сообраќајот, а со тоа и нивото на сообраќајната култура кај младата популација, односно кај учениците, ни изјави Голубинка Георгиева, раководител на секторот за општествени дејности во општина Кочани. Учениците од трите општини во Кочанската котлина, распоредени во осум екипи, ќе ги покажат своите знаења од областа на сообраќајот и сообраќајната култура, а најуспешните екипи ќе учествуваат на регионалните квиз натпревари од областа на сообраќајот.